Во поставености имаме опција административни работи. Нормално, само администраторот има пристап до ова место. Прва намена на ова поле е да се гледа кои ни се моментално активни клиенти, активни компјутери. Значи, овде има активен само еден. Тоа сме ние. Ако имаше други влезени компјутери во оваа книговодствена група, ќе беа означени овде со единички. Овде ја имаме датата на последен влез на тој компјутер. Што значи, овие ни се од 2014, некои проби, некои стари проби. Еве, 26.5., ова е моменталното време. Кога компјутерот прв пат се најавува, значи кога програмот е поставен на некој компјутер и прв пат се најавува, тој компјутер си поставува барање на серверот за да му се одобри работа. И се појавува овде статус Ask. Со двоен клик, односно со Yes, се одобрува користењето на тој компјутер. Од овој момент овој компјутер може да се користи. Додека не се постави Yes, овој компјутер не е за користење. Или може да поставиме ново, ако сакаме да блокираме некој компјутер да не работи. Овде имаме дополнително поле, група. Може да поставиме на одреден компјутер само одредена група корисници да може да влегуваат. Значи, во табели, односно во поставености оператори, овде имаме група Значи, на тој компјутер, еве, на пример, на овој компјутер што сме сега, ако поставиме група 77 и ако поставиме кај оператори, овде, на пример, 77, кога ќе влегуваме следниот пат, на овој компјутер од листата на оператори во username, во листа на можни оператори ќе се гледа само операторот Ангел, а не и другите. Со ова се ограничува на одреден компјутер, на пример, само магацинерот или само продавачот да може да влегуваат, а не и да не се гледа како, да не се гледат другите корисници. Компјутерот, ако се користи во малопродажба, на него е обично приклучена фискална каса и овде се дефинира видот на фискалната каса. Може да биде од Аксент, од Давид, од Дуна и така натаму. И овде се дефинира видот на фискалната каса и која ком порта ќе се користи.